песните твои, ама ова најмногу. Збор за утеха нема. И пред да си отидам како последен пијаница во кафана, реков, дајте ми уште една. Уште една. Ми велат. Нема веќе. Стани, ајде. Ти сама ќе си напишеш песна. И читај си ги колку сакаш. Ајде. Оди да спиеш. Доста е. Дајте ми уште една. Реков. Јас не можам да пишувам. Со десната не знам, а левата од болка се укочува, еве. Дека од лева страна срцето ми беше, а кога срцето откажува, боли се освен него. Дајте ми уште една од него, дека само тој со моите чувства пишува. Како моите песни ги сакам неговите. Дајте ми ја таа. Само очите ми се од тебе, мамо. Да ме подсети дека има поголема љубов од онаа поради кое срце ме боли. Дајте ми ја таа да се подсетам колку сум среќна што син ми си го има. Дека само тој бол знае да ми излечи. Читај ми. Уште таа и си одам. Читај ми. Само очите ми се од тебе, мамо. Ако остарам некогаш, ако ја имам среќата да остарам и да имам внук или правнук од мое чедо, ќе му шепнам дека само очите ми беа од тебе, мамо. 27. И многу љубов. Во нив премногу љубов. И многу страх. 27. Сиот страх собран во нив од светот. Дека само очите ми беа од тебе, ќе кажам, мамо. Оти ти само тоа си. 27. Сета сирова љубов и сиот суров страв во очите твои собрани од светот. 27. Она сирова љубов со која мајките креваат автомобили со голе раце ако заглави под нив бебето. Оној страф од кој антилопите спулавуваат и му ја гризат аортата на вратот на лавот ако му се случи нешто на антилопот. Само очите ми се од тебе, мамо. 27. И во нив сета љубов и сиот страв собрани од светот. И стално ќе можам да ти ги нацртам очите со обичен јаглен, со молив, со прст во калта, во правта, на плажата во песокот, кога и да е и на што и да било. 27. Ке ти ги нацртам најлесно, колку и да бидам стар или сенилен, или да не ме држи умот. 27. Во еден круг, само двојче, седмиче мало во десниот. Како 27 коски да ти крши некој истовремено. Болката што жената ја истрпува кога се рва со Господа на ридот од рајот низ бездната, да фрли низ себе да донесе на светот нов живот. Само очите ми се од тебе, мамо. И во нив сета љубов, во нив сиот страв собран од светот. И кога љубиме, и кога се плашиме, до смрт,
Само очите наши да светат исто. Кога бев средно, еден монах или поп, врска немам онде наспроти Аманот, еден ден ме праша: извинете, каде се канцелариите на општината? Го извади вокменот од уши и му реков: само право, малку подолу. Ми се насмевна и ми рече: фала ти многу, момче. А потоа веднаш додаде: ама убави очи ти дал Господ. Не се од Господ, од мајка ми се, му реков. Од мајка ми се очите. Кога подзастарев, многу девојки ми рекоа дека убави очи имам. Ти ми рече, мамо, да бидам со онаа што нема да се плаши од мојот страх и од мојата сирова љубов. Кога умрев, во ковчегот солза од окото ми протече, под чаршафот низ левото око. И сестра ми се исплаши и скокна утрото. Тоа ти плачеше. Тоа ти плачеше, не јас. Мажи не плачат, ти така велеше. И јас стално те слушав. Тоа ти плачеше. Тоа ти плачеше низ очите мои таму од небото, мамо. Оние очи за кои Бог ми рече: дојди поблиску. Дојди да ти ги видам очите малку поблиску. Они за кои не се сеќаваше дека ги создал баш така. И се смееше. И се смееше сладко и ме прегрна. Кога умрев, тебе прво те прегрна Бог. И јас тогаш дознав дека си била ангел ти, мамо. Ангел кој скришум се проднал во телото твое на ридот од рајот. Ангел кој ме чувал како мајка својот син. 27, 27, 27. И јас тебе многу. И јас тебе, мамо.